dragi gledači, dobrodojdovte vo Македонската кујна. Денеска ќе покажам салата од боранија. Боранијата е многу здрав заврзават, кој има многу витамини, има целулоза, има дури и железо, како спањакот што има железо. И е многу здраво за јадење, го има во секое време од годината. И јас тука имам две кесички, су исчистена и измиена боранија, зелена и жолта. Доаѓа во две бои. Најубав начин на подварување на зрзаватите е ако се подваруваат на пареа. Може, не е погрешно да се стопли водата, да се стави водата да вари, да се стави малку сол во водата, како овдека што имам ова тенџерево, да речеме. Тука вари водата, ако ставите малку сол во водата и да ја ставите боранијата во натре и да ја варите 5 минути, тоа е еден начин на правење боранија. А друг начин е ако над водата која вари ставиме тенџере со дупки и ќе ставам оваа зеленава боранија од озгора и сега пареата што излегува од водата што вари ќе ја подвари боранијата. Ако сакате да ставите друг зарзават заедно со боранијата, како морков или броколи или карфиол, можете да ставите уш еден спрат. Треба малку вака да се стисне за да се стави и другото тенџере. Уш еден спрат да ставите и сега јас ќе ставам и другава жолтава боранија тука. И двете ќе се варат на пареа во истото време. Не мора да е ист зарзават, може да ставите 2-3 различни зарзавати и сите зарзавати не се варат подеднакво, во подеднакво време. Некои се по-кревки, по-млади, некои се по-стари. Ако варите на пареа морков и да речеме броколи, прво ќе го ставиме морково да повари подолго време, а броколите ќе ги ставиме да се варат само 3 минути. За боранијата обично треба 5 до 7-8 минути и причината што зарзаватите не сакам многу да ги варам е дека со високата температура и со варењето се убива витаминот. Колку помалку се варени, толку се поздрави за јадење. На оваа боранија му треба 6-7 минути за да се свари доволно да биде ниту преварена, ниту жива, се разбира. И за да остане бојата убава зелена и свежа, кога ќе свариме боранијата, треба да ја ставиме во една вангла со студена вода. Топла боранија во студена вода се шокира некако и му останува бојата убава зелена и е многу убава да се презентира со ручокот, со што друго имаме сготвено за ручок, нели? Еве сега ќе го отвориме. И после 5-6 минути вака изгледа, не е преварена и не е жива буранијата. И како што е топла, ќе ја ставам во студена вода одма. Вака малку да се остудени и ќе си остане така убава свежа. И вака, затоа го имам цедилче во ставено, да ја извадам од студената вода и ќе ја ставам тука каде што ќе ја помешам со другите работи. Истото нешто, ќе го направам и со зелената. Видите колку убаво изгледа зелената боранија. Само да не ми искапе многу. И вака пак ќе ја шокираме со студена вода. Многу убаво изгледа. Еве гледате како изгледа. И ќе ја додадеме на жолтата боранија. Толку убаво изгледа боранијава. Еве како што гледате зелена и жолта. За да ја направам оваа салата од студена боранија, сега ќе ставам тука, имам измелено 2 лажичиња лукче, го имам истолчено, измелено на машинче, со малку сол. И во лукчето ќе додадам уште малку сол, затоа што тоа не беше доволно што го имам ставено за мелење. И ќе додадеме, како и за секоја салата, 3 лажици масло. И за оваа салата 3 лажици киселина. И вака убаво ќе го измешаме. И се разбира малку црна пипер.
Македонија не се може салата без малку макдонос, свеж макдонос, а ќе сечеме овие. Треба убаво да се стисне вака, да се држи убаво. И ќе сецкаме малку макдонос. Не треба многу. И сега ќе го полееме овој сос што го направив од бело лукче, сол, малку црн пипер, масло и киселина. Ќе полееме салатата. Ќе додадеме малку макдонос и ќе измешаме убаво да фати секаде киселината и маслото. И се разбира, пак е по вкус. Ако сакате повеќе сол, додадете, ако сакате повеќе масло, можете да додадете. Оваа салата е многу здрава за јадење, е полна со витамини и железо. Многу е вкусна исто така за јадење. И македонскиот народ многу ја употребува и како салата, а исто така боранијата ја правиме и манџа со месо. Еве, прекрасна е бојата на салатата. И се разбира, ќе ја ставиме сега во една чинија за сервирање. Колку убаво изгледа и многу е вкусна за јадење. Еве, ќе ставам уште малку во оваа чинијава и сега ќе ја сервираме салатата. И се додава на секакво јадење. Да видиме сега што ќе ни рече Кети за оваа салата од буранија. Еве, вака. И сега да видиме, пробаја да ми кажеш дали те бендисува. Прво, боите се многу убави. Да, да. Зелена и жолта боја се бои на природата. И малце крцка, што значи дека не е преварена. Многу е убава. И оваа буранија сега со што би одбрала ти да ставиш во чинијата со овој зарзават? Ќовтенца мали. Исто... Лукот му дава многу убав мирис. Точно. И јас мислам исто така можеш да си ставиш и компир. Драги гледачи, пријатен ручек и довидување до следниот пат.